За време на трите фестивалски денови имавме посетеност од околу 1000 и нешто посетители од цела Македонија, кои што голем дел од нив остануваа со кампување како и трите денови, така и два и еден ден. Заинтересираноста беше многу голема, најмногу активности имавме, најмногу посетители на активностите имавме на планинската тура искачување до врвот Козјак и посета на Дувова пештера, на планинската трка, велосипедската трка, како и на останатите спортски активности по катчина, како што бевме поделени. Како што знаете, целта и на овој фестивал беше од хуманитарен карактер, да собереме што е можно повеќе средства за дооформување на спасителната служба, како и да се набави нова опрема, материјално-технички средства и се што е потребно за развој на оваа служба. Со собраните средства очекуваме да набавиме околу три комплети, комплетна опрема за три припадници, појаси, карабинери, алатки за качување, јачина, шлемови, како и многу други видови алатки кои што ги користиме во СРТ техниките, поточно техниките на единечно јаже, за подобар пристап и побрза развој на кога сме на терен. Спасителната служба веќе, нашето мото е спасување човечки живот. И секако ние не застануваме тука, веќе продолжуваме и наредна недела на 8 септември од 9 до 14 часот во одделот за трансфузиологија во Општата болница Прилеп, заедно со локалната самоуправа Општината Прилеп организираме крводарителски ден, каде што ги покануваме сите граѓани да дојдат да ја поддржат оваа наша иницијатива и да спасат нечиј живот. Соработката помеѓу извидничкиот одред Феникс и спасителната служба беше одлична, затоа што ние дејствуваме во слични сфери. Значи, нашите сфери на дејствување во голем дел се поклопуваат. Ние исто како и нив сакаме да одиме во планина, уживаме во планинските спортови, но секако мораме да бидеме сигурни дека ќе бидеме безбедни. Неретко се случува да се случи некаква несреќа додека сме во планина, додека се занимаваме со планинските спортови, затоа е тука спасителната служба и нас на извидниците и на сите љубители на планината ни е потребна оваа спасителна служба и затоа и директно се вклучивме во помагање за дооформување на спасителната служба. Исто така и дел од нашите членови веќе почнаа да бидат обучувани за да станат дел и да бидат припадници на спасителната служба.